Во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Учесниците на турнејата Словенски свет 2017 ја посетија Македонија. Почесниот конзулат на Руската Федерација во Охрид прикажа кратка репортажа за 8 руски градови. Се зголемува опасноста од пожари на отворен простор. Целосно изгаснат пожарот над струшките села Делогожда и Поум. Од утре времен режим на собраќај за товарни возила, ограничување за пловидба на чамци и скутери. Асфалтиран дел од патот помеѓу селата Горно Лакочерей и Лескоец. Протести пред кривичниот суд додека се одлучува забарањата за притвор од СЈ. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Покрај нив изборна вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Моторџи од повеќе земји во посета на Македонија. Од утре време на ограничување за пловидба на чамци и скутери и движење на товарни возила. Германија ги легализираше исто половите бракови. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Учесниците на турнејата Словенски свет 2017 денеска ја посетија Македонија. Во Охрид беше одржана пресконференција на која организаторите соопштија детали за турнејата. Најголемата байкерска група од Русија, Нокни волци, која помеѓу останатото е позната и по пријателството со рускиот претседател Владимир Путин во рамки на својата турнеја под името Словенски свет 2017, денеска ја посети Македонија. Како што истакна Евгений Строгов, патешествието долго 3500 километри не е посветено на Господ, туку се препознава по самите дела. Символ на нашиот проект се светите Кирил и Методиј, кои сами пред заштат во Словачка, а сите знаеме дека самата писма се е почнато од Охрид, така да и за таа цел символ нашето патување се и проектот се светите Кирил и Методиј. Главни цели на турнејата се јакнење на единството на словенечкиот народ, популаризација на словенечката култура и промоција на христијанските и човечки вредности на словенскиот свет. Само главно дело, задача. Со самата цел на реализирање на овој проект сакаме да се подсетиме на нашите корени, национални, историски, духовни и културни врски кои не обединуваат низ цел свет. Во цел овој проект наидовме на огромна поддршка, поготово и од луѓе кои во почетокот беа скептици, меѓутоа кога видов каков замов зема во последните 10 години овој проект, значи веќе секоја година имаме се поголема и поголема организација и се повеќе и повеќе луѓе кои сакат и да се приклучат активно, и имаме луѓе кои помагаат околу реализација на овој проект. Турнејата започна на 26 јуни, а низиното завршување се планира на 9 јули. Трасата на Словенски свет 2017 поминува низ Русија, Белорусија, Полска, Чешка, Словачка, Словенија, Србија, Хрватска, Република Српска, Црнагора, Бугарија и Македонија. Кратка репортажа за 8 руски градови беше прикажана пред Охридјани. Настанот беше организиран од страна на почесниот конзулат на Руската Федерација во Охрид. Како што истакна почесниот конзул Велимир Стојковски, работата во насока на подобрување на врските меѓу Македонија и Русија е во сите сфери, вклучително и културата. Почесниот конзулат на Руската Федерација во Охрид во просториите на Охридската библиотека Григор Прличев прикажа кратка репортажа за 8 руски градови. Почесниот конзул на Русија во Охрид Велимир Стојковски истакна дека освен што нивната главна цел е да ги штитат интересите на руските граѓани, туристите и правните лица од Руската Федерација кои се наоѓаат во Македонија. Нивната компетенција е подобрување на економските, трговски, културни, научни и туристички врски. Во таа насока денес ќе биде прикажана една репортажа која што опфаќа представување на 8 градови од Руската Федерација со сите нивни убавини. Истовремено приликата ќе искористиме бидејќи веќе помина една година од нашето основање да се благодариме на сите институции кои што излегуваат во пресред и проявуваат интерес за
соработка помеѓу конзулатот и институциите во општина Охрид. Во рамките на настанот беа доделени и две благодарници на Охридската библиотека и на директорката на библиотеката. Целта е двонасочна, јас реков, нашата улога е пред се заштита на правата на руските граѓани и правни лица. Меѓутоа се разбира, ние сме отворени и за македонските граѓани кои што сакаат да дознаат нешто повеќе или им е потребен некој контакт во Руската Федерација. Така што од оние работи што ги сметаме за можеби поедноставни во таа работа се случките кога во Охрид имаше минатата година туристи, изгубен пасош, помош да се реши тој проблем и така натаму. Па помош во организација на презентација на Охрид во Руската Федерација, но и во обратна насока, значи да ја доближиме Русија со своите културни, природни, историски убавини до македонските граѓани и до граѓаните на Охрид. Во репортажата беа прикажени градовите Иркутск, Новосибирск, Перм, Ростов на Дон, Воронеж, Сочи, Санкт Петербург и Москва. Инаку пред еден месец со добивање дозвола од продуцентот, премиерно беше промовиран и филмот Белиот тигар кој беше кандидат за Оскар од страна на Руската Федерација, а истиот е добитник на 16-тина награди во светот. На првиот упис во средно запишани 11205 ученици од 17179 пријавени, објави денеска Министерството за образование и наука. Од учениците кои се запишале, 8590 се за настава на македонски наставен јазик, 2440 ученици за настава на албански наставен јазик, 99 ученици за настава на турски наставен јазик и 76 се повторувачи. Во првото пријавување од јунскиот рок за упис во средно образование за 2017-2018, кое беше спроведено во изминатите два дена, 28 и 29 јуни, се пријавиле 17179, а се запишале 11205 ученици, соопшти Министерството за образование и наука. Според видот на образование, запишани се 4878 ученици во гимназиско образование, 3810 на македонски наставен јазик, 941 ученик на албански наставен јазик, 64 ученици на турски наставен јазик и 63 повторувачи. 6151 во стручно образование, од кои 4636 ученици на македонски наставен јазик, 1467 ученици на албански наставен јазик, 35 ученици на турски наставен јазик и 13 повторувачи и 176 ученици во спортска гимназија, 144 ученици на македонски наставен јазик и 32 ученици на албански наставен јазик. Според добиените извештаи, уписот во првото пријавување во јунскиот уписен рок во Охридско струшкиот регион е завршен во Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи Охрид за образовниот профил медицинска сестра во паралелките на македонски наставен јазик. Средно општинско училиште Нико Нестор Струга за образовниот профил медицинска сестра во паралелките на македонски наставен јазик и Средно општинско училиште Нико Нестор Струга за образовниот профил економски техничар во паралелките на македонски наставен јазик. Второто пријавување во јунскиот уписен рок ќе биде на 5 јули, а резултатите ќе бидат објавени следниот ден 6 јули. Министерството за образование и наука информира дека за второто пријавување слободни места има во јавните средни училишта во сите општини во Република Македонија за вкупно 24529 ученици. Повеќе шумски пожари и пожари на отворен простор регистрирани во Охридскиот регион. Охридската противпожарна единица со навремена реакција успешно се справи со сите. Со зголемувањето на надворешните температури се зголемува и опасноста од настанување на шумски пожари и други пожари на отворен простор. Само во последните 24 часа од територијалната противпожарна единица на град Охрид интервенирале на 4 пожари на отворен простор. Во текот на денешниот ден, 30.6.2017 година, имавме една интервенција на улица Кирил и Методи, беше пријавено дека гори шума, дека гори борова шума. Излезено е на лице место. Дојавата е примена во 9 часот и 20 минути, на лице место е излезено во 9 часот и 25 минути. Пожарот е локализиран во 9 часот и 35 минути и ликвидиран во 9 часот и 45 минути.
Со две противпожарни возила излезено на лице место исто 6 пожарникари. Од противпожарната единица апелираат до граѓаните да бидат внимателни во овој период од годината, кога температурите се високи и може многу лесно да се предизвика пожар. Каде упатам апел до сите граѓани на Општина Охрид и на Општина Дебарца, која што територија ја покрива територијалната противпожарна единица при Општина Охрид, да не вршат граѓаните палење, чистење на отворен простор со оглед високите температури и присуството на ветер кој е неповолен и доста влијае врз развивањето и проширувањето на овие почетни пожари. Охридската територијална противпожарна единица во текот на вчерашниот ден учествуваше и во гаснењето на двата шумски пожари во Струга, со што се потврдува добрата екипираност на единицата. Целосно изгаснат пожар што вчера поплан неизбувна во шумскиот предел меѓу струшките села Делогожда и Поум, информира командирот на противпожарната единица во Струга Минир Мамуди. Мамуди посочи дека нивни екипи остануваат на терен да направат проверка на целата опожарена територија за евентуални жаришта. Пожарот е целосно изгаснат, во моментот се прави контрола на целиот терен. Причината е голема материјална штета. Опожарени се над 30 хектари борова шума, изјави Мамуди. Во гаснењето на огнената стихија, која била регистрирана вчера околу 15 часот, покрај струшките пожарникари учествува и нивните колеги од Охрид, Кичево, Битола и Ресен, екипи на јавното предпријатие Јабланица, Дирекцијата за заштита и спасување и локалното население. Утрово беа вклучени два специјални авиони за гаснење пожари канадери на Дирекцијата за заштита и спасување, кои помогнаа во локализирање на огнената стихија, која представувала опасност да се прошири кон населените места. Од утре ќе почне да се применува времениот режим на сообраќај во летниот период на државните патишта, со кои се опфатени тешки товарни возила, чија вкупна маса преминува 15 тони. Забраната важи во периодот од 17 до 22 часот во петок, од 9 до 18 часот во сабота и од 9 до 22 часот во недела. Во деновите со екстремно високи температури, определени од Министерството за здравство, забраната ќе важи и од понеделник до четврток во период од 11 до 17 часот. На магистралниот пат Скопје-Охрид-Скопје се забранува движење на тешки товарни возила, чија вкупна маса преминува 7,5 тони за време на викендите. Автомотосојузот на Македонија подсетува дека ограничувањето не се однесува на возила кои превезуваат животни, цвеќе, хуманитарна помош, лесно расиплива стока, нафта и нафтени деривати, опасни материјали. Овој посебен режим на сообраќај се воведува во текот на летото со цел избегнување на застој во сообраќајот на патната делница кон најпосетуваното туристичко место во Република Македонија, намалување на застоите на пунктовите за наплата на патна такса и воопшто побрз проток на возилата и непречено движење на туристите. Времениот режим за сообраќај на тешки теренски возила ќе трае до 1 септември. Во насока на воспоставување на поголема безбедност на плажите, од утре стапува на сила ограничувањето за пловидба на скутери и џамци по водите на природните езера во Македонија, која ќе трае до 31 август. Скутерите нема да смеат да се обраќаат во периодот од 11 до 19 часот, додека пак за чамците, забраната за пловидба по езерските води ќе важи во периодот од 21 до 5 часот. Од капетанијата на пристаништа велат дека ограничувањата на пловидбата се воведува секоја година заради безбедност на капачите и на учесниците во пловидбата. Оттаму во соработка со езерската полиција најавија засилени контроли. Жителите на селото Горно Лакочерај ќе можат да се движат по асфалтиран пат до своите ниви. Денес заврши активностите за асфалтирање на дел од патот кој ги поврзува селата Горно Лакочерај со селото Лескоец. Завршија градежните активности за асфалтирање на дел од патот што ги поврзува селото Горно Лакочерај со селото Лескоец. Жителите со помош на локалната, откаде беа одобрени средства за прв пат, ќе се движат по асфалтиран пат до своите ниви каде ги обавуваат секојдневните работни активности. Патот е асфалтиран скоро до половина до Лескоец, остана уште една половина до да се поврзиме со Лескоец. Изградбата на патот ја извршува локалната самоуправа на
град Охрид, на општина Охрид. Ние сме презадоволни како жители на ова село, што нашиот проблем со години што ни измачуваше, веќе и тој се оствари. Должината на патот изнесува околу 550 метри, а асфалтот е квалитетен и се надеваме дека ќе го користиме долги години, додава Настески. Најголемата потреба на патот е остварување на земјоделските работи и нормално поврзување со Лескоец, поврзување со село Косел и патот води до ново изградената црква Свети Атанасий. Инаку ова е прв пат досега во селото да биде асфалтиран овој потек. Продолжуваме со вестите од Македонија. Протести пред основниот суд Скопје 1 со возила на граѓани кои им даваат поддршка на обвинетите во случаите за кои вчера специјалното јавно обвинителство понесе 17 обвиненија. Собир имаше и вчера вечерта откако материјалите со обвиненијата од СЈ беа доставени до кривичниот суд во Скопје. Во кривичниот суд веќе се распоредени предметите кај судиите кои треба да одлучат по обвинувањата и барањата на СЈ за определување на мерки за предпазливост и мерка притвор. Нов протест пред кривичниот суд во Скопје. Граѓаните се револтирани од политичката улога на Катица Јанева и очекуваните неосновани обвиненија против председателот и раководството на ВМРО-ДПМНЕ. Судиите од кривичните совети од основниот суд Скопје 1 треба да одлучат по обвиненијата и барањата за определување на мерки за предпазливост и мерка притвор за случаите на специјалното јавно обвинителство што вчера беа примени во судот. Кривичниот суд информираше дека предметите под назив Тотал, Тревник, Тифани, Титаник и тортура преку автоматска распределба се доделени во работа за оценка на обвинителен акт кај судијката Моника Бакчовановска. Предметите што се во надлежност на одделението за организиран криминал, исто така преку автоматска расподелба, се доделени кај неколку судии. Кај судијката Лидија Петровска е распределен предметот Тарифа, кај судијата Горан Бушевски предметите Трезор и Тенк, кај судијата Верка Петковска предметот Титаник 2, кај судијата Ленка Давидковска предметот Топлик, кај судијата Ивица Стефановски предметот Тендери и кај судијата Татјана Михајлова предметите ТНТ и Траекторија. Специјалното јавно обвинителство вчера поднесе обвиненија против 94 физички и 7 правни лица, спакувани во 18 предмети. Притвор бара за 18 обвинети, а за 47 мерки на предпазливост. И вчера околу 200 граѓани излегоа на протест пред кривичниот суд. Револтирани од, како што рекоа, од партиското функционирање на специјалното јавно обвинителство. За уште една еколошка катастрофа во Дебрца виновни се поранешната влада на Република Македонија предводена од ВМРО-ДПМНЕ и актуелниот градоначалник на општина Дебрца Игор Трајковски. Станува збор за Слатинското езеро чија брана пукна во 2013 година што доведе до излевање на вештачката акумулација изградена во далечната 1963 година. Во изминативе повеќе од 4 години се изнаслушавме празни ветувања и од централната власт и од градоначалникот на општината дека состојбата со браната ќе биде санирана, се вели во соопштението од СДСМ Дебрца. Во продолжение на истото додаваат. Градоначалникот на Дебрца Игор Трајковски, сликајки се во предизборната кампања за локалните избори 2013-та, ветуваше брза санација на браната во неговата изборна програма. Во делот на проектите за развој на туризмот пишува дека Слатинското езеро и Слатино за време на неговиот мандат ќе прераснат во туристичка атракција за селски туризам, а на езерото ќе се организираат меѓународни риболовни надпревари. Овие ветувања Трајковски знаеше да ги повтори во текот на мандатот, ветувајќи и изградба на хотел и други содржини на езерото. Последното обетување го даде поранешниот министер за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаел Цветков, кој минатото лето рече дека средства се обезбедени преку проектот на UNDP и дека изградбата на нова брана на езерото ќе започне оваа пролет. Дојде ново лето, а од санацијата нема ништо. Наместо ветената туристичка атракција Слатинското езеро со вкупна зафатнина од 1.400.000 метри кубни и висина на браната од 15,5 метри исчезна од водостопанската карта на Република Македонија. Денеска езерото го нема, целокупната флора и фауна е уништена. Коритото е обраснато со најразновидна вегетација. Мотелот на брегот е
препуштен сам на себе, а минорните количини на вода од мраморечка ретка кои што минуваат преку празното корито се последните сведоци за тоа дека некогаш тука имало прекрасно езеро. За неповратните штети на земјоделското производство и да не зборуваме. Водите од езерото се користеа за наводнување на земјоделска површина во Слатинско, Издеглавско и Оздоленско поле, вкупно 420 хектари, но и за спорски риболов и туризам. Ваквиот однос кон природните убавини и водни ресурси се недозволиви и казливи. Апелираме до надлежните и одговорните институции на централно и на локално ниво, најтно и без одлагање да ги превземат неопходните мерки за облажување и отстранување на последиците од оваа еколошка катастрофа, со санација на постојната или изградба на нова брана, да се обнови растителниот и животинскиот свет и Слатинското езеро да се го поврати стариот сјај. За почеток да се врати животот во и на Слатинското езеро, се вели во соопштението од Обштинската организација на СДСМ Деварца. Во дневникот на од вас следува временската прогноза. Во Македонија денеска сончево и многу топло со слаб до умерен југозападен ветер. УВ индексот има вредност 9. До сабота нашето подрачје ќе биде под влијание на многу топла воздушна маса која ќе предизвика сончево и многу топло време со надпросечни температури на воздухот. Максималните температури вдолж по Вардаријето и во јужните делови ќе го надминат 40 степен. Во недела посвежа воздушна маса од север ќе предизвика на повеќе места нестабилно време со поројни врнежи од дожд и појава на грмежи, особено попладне. Дневните температури ќе опаѓаат почнувајќи од северните делови за околу 5 степени, а во крајниот југоисточен дел се уште ќе се задржи многу топло. Ќе дува умерен ветер од северозападен правец. Во понеделник ќе преовладува променливо и свежо време со локален дожд. Ќе дува засилен ветер од северен правец кој ќе предизвика значително паѓање на температурата, која во понеделник и во вторник ќе биде во интервал од 22 до 31 степен. Потоа температурата ќе биде во постојан пораст. Почитувани, на регионалната телевизија од ВА го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на од ВА телевизија.